Во Битола синоќа најголема загаденост на воздухот со аерозагадување од 919 микрограми PM10 честички на метар кубен или 18 пати над максимално дозволеното. Утрово пак за Тетово се најалармантни податоците за загадувањето, каде во 9 часот се измерени 516 микрограми или 10 пати повеќе од дозволеното, а во текот на ноќта максималното ниво изнесувало 833, пишува на страницата на која се објавуваат податоците за загаденост. Во Скопски регион, Битола, Кичево и Кочани пак утрово се регистрирани високи концентрации на PM10 честички, кои што се движат од 100 до 300 микрограми на метар кубен. Во 11 часот состојбата со загадувањето на воздухот во Битола малку се нормализира, што се однесува барем за мерната станица Битола 1, која што се наоѓа во индустријскиот дел на градот. Истата покажуваше средно загадување со PM10 честички, а состојбата од мерната станица Битола 2, која што се наоѓа во центарот на градот, покажуваше повторно високо загадување. После изгледа дека македонските граѓани синоќа и утрово дишеа воздух кој беше 10 пати позагаден од максимално дозволеното количество на PM10 честички. Синоќа исто како битолчани и тетовчани дишеа 16 пати над дозволеното загаден воздух, каде околу 19 часот беа измерени концентрации од 834 микрограми PM10 на метар кубен. Во Скопје пак вообичаено, најголемо загадување синоќа измери мерна станица во Лисиче од 566 микрограми PM10 на метар кубен. И утрово концентрациите на прашина во скопските општини се во црвена зона, односно аерозагадувањето е неколку пати повисоко од дозволеното. Кога воздухот е екстремно загаден со прашина, односно со PM10 честички, на граѓаните им се препорачува да не проветруваат, како и да не излегуваат надвор без посебна потреба.